Германската канцеларка Ангела Меркел даде нов импулс во споразумението. Товар кој тежи на Европа и треба да се реши, порача Меркел од Дубровник. Од Скопје премиерот Груевски вели дека идентитетот, иако е желба на другата страна, не може да биде дел од спорот и од решението. И мене и на оние кои што добро го следат овој спор одамна, ни е јасно дека другата страна одамна, од самите почетоци, практично го спорува нашиот идентитет и тоа беше докажано и со последната изјава на премиерот на нашиот јужен сосед. Значи, тоа не би требало за нас да е нешто ново. Оно што е значено да го спомнам и што во повеќе навати сум го кажал и што е дел од програмата на ВМРО-ДПМНЕ е дека ВМРО нема да влезе во било какви иницијативи и идеи во кои што ќе се оспори или доведе во прашање идентитетот на македонскиот народ, македонскиот јазик, нација и така натаму. Германската канцеларка изјави дека и таа размислувала за спорот за името и за можното решение, но без да открие нешто ново. Неизината изјава покажа дека Германија е добро запознаена со темата која успорува Македонија кон членство во НАТО и во Европската Унија. Во Германија велиме компромис е кога сите вклучени се еднакво незадоволни. Кај компромисот не може да очекувате дека се ќе заврши со среќен крај за сите. Но кога сите се еднакво незадоволни, тоа е фер компромис. Мора на некој начин да се постигне Македонија да стане членка на НАТО и на Европската Унија. Изјавата на Меркел има за цел да ги охрабри двете страни да преговараат поинтензивно во интерес на решение, изјави актуелниот министер за одбрана, а поранешен македонски преговарач во спорот за името Зоран Јолевски во интервју за Канал 5. Тој нагласи дека позицијата на меѓународната заедница е дека Македонија треба да се интегрира во евроатлантските структури. До самитот на НАТО во Кардиф, Велика Британија, остана уште помалку од 2 месеци. До тогаш ќе се исчекува исчекор за можно македонско членство во алијансата.